Министер за локална самоуправа од Либерално-демократската партија Горан Милевски денес ја депонираше својата оставка и се очекува да биде архивирана во владата. Милевски, како што вчера изјави за телевизија 24, се повлекува од лични причини, а до крајот на неделата се очекува неговата партија да предложи нов кандидат за министер. Новиот министер според Милевски нема да биде одредовите на пратениците. Добар ден и добро дојдовте во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание ќе разговараме токму на оваа тема, за која што и пак колегата Гаврил Сирачевски има подготвено и извештај кој може да го погледнеме во продолжение, кој ќе ни даде и повеќе информации, при што на 02-60-91-924 или 925 или преку фан страницата на Facebook Очи во очи може да ни ги давате и вашите коментари. Да го погледнеме прилогот. Горан Милевски официјално ја поднесе оставката до влада. Во краткиот допис за телевизија 24 ја потврди информацијата наведувајки. Веќе ја пратив по службите оставката. Кога ќе архивираат, не знам, но веќе е испратена. Останувам на ставот дека оставката ја поднесувам поради заситеност од извршување на функцијата и сметам дека е добро да дојде друго решение од ЛДП, кој ќе го промовираме до крајот на неделата. Од владата велат дека оставката е доставена до премиерот Ковачевски, кој пак како мандатар треба да ја разгледа истата да ја достави до собранието, за да можат и пратениците да дискутираат, а иста и постапката, откако ќе биде донесена одлука за министерот, кој би го заменил Милевски. Во јавноста, се повеќе се лиферуваат информации дека голема е веројатноста нов министер за локална самоуправа да биде поранешниот градоначалник на Скопје Ристо Пенов, исто така од ЛДП. Телевизија 24 стапи во контакти со него, но во краткиот разговор ниту ја потврди, ниту негираше информацијата. На функцијата прв човек на партијата, на местото на Милевски пак се спомнува и Моника Зајкова, која во досегашните изјави посочи дека ќе биде чест и задоволство да ја води партијата, но нема амбиции да биде министерка. Оставката на Милевски денеска ја коментира и партиите од власта и опозицијата. За СДСМ тоа е негова лична одлука. Сметам дека во владата навистина има капацитет, доколку има одреден простор за одредени министри, за меници министри или било кој чинител дека треба дополнително да се вложи напор или доколку оценат дека навистина не се задоволни од работата на било кој министер, тоа останува сепак да биде решение на владата, кое што би ни било презентирано на нас, па ние да се изјасниме околу евентуални промени во владата кои би се случувало. Сличен е ставот и на Демократската унија за интеграција и алтернатива, кои велат се задоволни од своите министри во владата, додека ВМРО ДПМН не смета дека ова е само уште еден доказ дека има превирање во владата и му порачуваат на Ковачевски дека е време сериозно да размислува за предвремени парламентарни избори. Не гледам дека со било каква реконструкција на влада, минимална или не знам каква, дека можат да најдат спас од кризава во која што тие не воведоа. Единствен спас за нас е само да се откажат и конечно самите да предложат да се оди на предвремени парламентарни избори. Иако во јавноста се лиферуваат информации дека се можни и нови измени во владиниот состав, тема која телевизија 24 ја отвори уште пред оставката на Милевски да стане актуелна, владиниот став тогаш беше дека владата е стабилна и насочена да се справи со предизвиците кои престојат. Да, и тоа се информациите поврзани со нашата денешна тема, затоа и поставуваме едно прашање според вашето видување во однос на тоа дали мислите дека е на повидок некоја реконструкција на владиниот состав, односно измена на оние кои што ги предводат, тргајки го настрана се разбира менувањето на Горан Милевски, кој заминувајки си од функцијата министер за локална самоуправа пак треба некој да го наследи. Во делот на коалицијските преговори се разбира дека се очекува тоа место токму да го заземе повторно некој од редовите на Либерално-демократската партија. 02-60-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате или пак да ни пишувате пораки на фанстраницата на Facebook Очи во очи. Доколку имаме некој на линија, може да одиме и со вклучување. Добар ден! Да, добар ден! Да, повелете ве, слушам по гласна режија. Поздрав за Огнен и до телевизија 24. Благодарам, поздрав. Ова тема што ја отворите денески има значење, затоа што без разлика на Горан Милевски ние уште од почетокот на локалните избори тој човек се закануваше со многу закани кон владата, кон сите тие владеачки работи. Тој и од дом на некој начин не ги сметав како стабилни функционери во владината коалиција. А други промени јас се надевам дека нема ни да има, ни ќе има, затоа што владата е стабилна, нема никакви препокување внатре, се гледа очигледно дека
сите министри се зафатени околу овие кризни состојби и енергија и економија и здравство, така да нека никој не прогнозира нешто што не е на повидок ништо. Јас видов дека се на некој начин се манипулира со министр за здравство, министр за информатичко обштество, министр за трансферски. И сега да ви кажам, јас лично како Аспарук сметам дека владата е контабилна и има комплетно добро раководство кое работи овие еве и неполна година дена, каде што целосно е посветена на овие сите тешкоти што владата се судира. Затоа јас се надевам дека нема да има никакви промени во владата и ники ќе има, така да јас го пожелувам што понатаму да извадиме државава од оваа економска и енергетска криза. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, има. Да, повелете, ве слушам. Со граѓанин на Милевски. Да, повелете. Нема да го бранам. Пардон, само да го исклучам да во телевизоро. Погласно режим. Нема да го бранам, пошто сум со граѓанин негов, него тој е човек од двор. Респект за него. И како професор, и како досега е беспрекорен. Меѓутоа, кога рече еднаш дека е вака, така, биде не може да се исправи работата, тој си напушта. А не е замена на ова, да ви подисправам јасно. Не е заменет, него си е напушта функцијата. И направи многу паметно. Зато што ние немаме ни влада, го слушам претходно владата, вака влада, немаме ни влада, немаме ни држава. Ние сме, како да речам, тиралджиите наши дојда да бидат гази. Ние сме куќа без топан. Палестина на Балканот. Пред многу години имав напишано дека е Палестина, ќе станеме Палестина на Балканот. Или народ без држава, или па држава без народ. Дали мислите дека ќе има некаква реконструкција во владениот состав? Ќе има, пошто таму е Жоро, сега овај Димитровски, ова исто Зајкова, гледам. Тие ќе се борат, тераат, ама не може никој ништо да направи, тргнете само од судство и обвинител. Не, дали мислите дека настрана од ЛДП ќе има на другите министерски функции со некој друг состав? Сега ќе прат само тури-претури, од едно шупливо во празно друго. Тоа е ништо. Сега ќе тера само, пак ќе речам дека Америка држи тоа работа во раце, дуи ги спорсираја и така да во сите министерства гледате, не знам како да ви речам, да не биде малце националистички, меѓутоа многу наудолу киница колата, тешко дека ќе се испре овај пат. Ништо нема да биде, само не чекат уште полоши и немирни денови. Пријатно се. Пријатно, благодарам за јавувањето. Ги подсетувам гледачите дека темата која што е денеска поставена на емисијата Очи во очи се однесува за оставката на министерот за локална самоуправа Горан Милевски од Либерално-демократската партија од позицијата министер, зашто се зборува постојано за тоа кој ќе биде негова замена, но и за тоа се отвораат и прашањата за можна или пак нема да се случи реконструкција на владиниот состав. Тоа е темата. Едноставно е, рамките се тие, излегувањето надвор од тие рамки и надвор од темата ќе уследи со исклучување од емисијата. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Благодарам. Прво да кажам дека ние имаме држава, имаме влада, имаме значи, политичка структура која раководи со оваа држава, го води овој народ. Каква е таква таа структура, но сепак досега по моје видување таа се справува со сите проблеми. Е сега, меѓу тие министри кои што се работат, кои што добиле задача да бидат министри, значи додека сматрале дека може да работат, додека може да бидат корисни за државата, а сега Милевски наводно од лични причини. Може би човекот е болен, може човекот има идејан да оди на некое друго работно место за него, по-доходовно, по-квалитетно и така натака. Ние не треба сега да го судуваме Милевски, значи зошто оди и дали ќе има некаква замена и кој ќе биде. Меѓутоа, држи и тоа дека они малце те лево, те десно мрда во нивното, да речеме, коалицирање, но тоа не е сега тема. И, значи, сега предлогот, ако е вистинит и тој, дека Пенов, значи, постои можност да биде
замена за, значи, за Милевски. Ја ми се чини дека во Пено беше он и градоначалник на град Скопје. Молим? Да, да беше. Да. И се ја мислам, моје размислување, имаше, да речем, ајде 100%, никој нема резултати, ама сигурно 50+1, значи, пошто имаше квалитети, имаше добро работење и по мене заслужува да го земе тоа место, да, да ги покаже квалитетите и овде како министер, па ми се чини дека некој што има резултати, значи, може само да го пофалиме и да бараме, значи, ако имал некакви лоши особини, несакани последици, да си ги оттргне сам и да работи за народот. Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Сте на линија, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Посакувам убав ден и поздрав на сите во телевизија 24. Благодарам, поздрав и за вас, повелете. Сакам да говорам на темата за Милевски. Господинот Милевски, ако си дада оставка од лична причина, тоа е добро. Но ако си дала господинот Милевски оставка, ако нешто направил, како сите што не се чесни во владата, редко чесен човек, тогаш не е фер. Бидејќи ЛДП беше во коалиција со СДС, така? Не прешам. Да. Погледнете. Да, да. Да. Како вика... доага, бидејќи јас не во шарината револуција, кажам јавно, но бевме ние околу 6 инженери и техничари изиграни од мезе, како подобар живот ние добивме со нова влада, а од криминал во криминал, од криминал во криминал. Кој не води? Кој не води, господине Огнерче? Кој не води? Криминалци. За жал, добрите деца наши се во странство, таму се убави, а тука на ракомодни стават неспособни луѓе за да можат да си ги мешат како пластелин. Е, тоа е лошо. Не може ти, доктор, хирург, да биде министер за надворешни работи. Тука треба политиковок. Кој што ќе биде чесен и ќе мисли за македонскиот народ, а не за албанците во Тиран или за албанците во Пуштина. Сите граѓани се револтирани. Верувате ли не? Богатите луѓе што работат во големи фирми се уплашени, а камоли ние обичните луѓе. Сега средна класа нема. Да се опаметат и да не го продаваат Македонија и народот македонски, затоа што народот... Значи, вие мислите дека ќе има реконструкција на владениот состав на мини... Госпоѓо... Ајде. Значи, вие мислите дека ќе има реконструкција на владениот состав? Ништо, джабе. Кога Ајда Смети прави што сака? Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден, Огнен. Добар ден, поздрав, повелете. Ако сакаме, ќе кажуваме приказни, можеше ни тие туше 3 сати да продолжиш. Така е, повелете. А ништо конструктивно не кажем. Значи, да се подсетиме малку. Милевски и уште 2-3 тамо помали партии што се во владата, нели бара една изборна единица и тоа беше услов да останат во владата. И Милевски беше цврст на тој став. Е, сега, пошто е некооперативен, уценете по овие, знаеш како ги уценуваат пратеници и министри, све живо уценуваат, и го принудили да се повлече човекот. Ја става Зајкова, пошто она се покажа веќе во неколку изјави дека е многу кооперативна. Значи, Милевски е тргнат, да не кажуваме приказно. Само за да обстане владата. Што се однесло до реконструкцијата, албанските партии, треба се слушам, така они се најзадоволни од нивните министри, најдобри министри во владата, како ќе ги реконструира? Ќе падне владата. Едино може Бочварски, например, да го реконструира, да ставиме со Бочварски друг, пошто не мрдна автопатиштата. Значи, дури кралицата Елизабета не дочека го биде киче во Охрид, а не знам принцон Чарлс дали ќе дочека, да биде готов тој автопат. Бочварски може да биде реконструиран, има големи шанси. И уште еден-два некои понезначајни таму што ќе му дозволат да ги мрне како некоја реконструкција. Иначе Милевски е тргнат, е утенет, човекот имаше цврст став дека ќе напушти владата ако нема една изборна единица. А нема шансови, вие не даваат една изборна единица затоа што знаат какви ќе бидат резултатите. И ќе биде Зајкова, Зајкова ќе е кооперативна,
И таа е целата вистина, нема приказни овде да кажуваме ние, а владата што работи, сирењето стигна 400 денари, кашкавалот 700 и да не зборам понатаму. Да се задржиме на темата, ќе ве молам, благодарам за јавувањето, секако истече и времето, ги подсетувам гледачите дека темата се однесува на оставката на Милевски и можноста за реконструкција на владата. Точка, завршува, тука е темата, крај, нема дополнително завлегување во манџите, струите и слично. Добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете. Едно прашање имам до вас. Да, повелете. Дали воопшто сте размислувале како да се ослободите од овие редовни гледачи кои те Да, сме размислувале, демократски начини не постојат, повелете. Вака, вака, не. Мислам сега. Погласно режија. Цените телевизија, а што та цените телевизија заслужува да се јават и други гледачи. Овие секој дневно што се јават. Чистите приказни гишират секој, значи цело време треба се дозволи на некои гледачи кои воопшто не може да добијат да му овозможат да се јават во вашата телевизија. Јас мислам, како предлог сега, надвор од темата, извинете. Да, погласно режија ве барем еднаш, молам? На режијата и викам, господине, погласно. Повелете. Вака, како предлог еднаш, давате барем, сега, предлог? Вие, вака сега, вие ги знаете сите гледачи што се јават. По гласот ги препознаат. Да. Треба да им дозволите, мој предлог, треба да им дозволите еднаш во неделата да се јават други гласови, други луѓе. А овие секој ден што се оти овие претходни од ВМРО цело време критикува и така натаму, веќе преку глава е од тоа. Има луѓе кои навистина сакат некој свој случај или било што да се јават на кој му треба медицински да се покрие. А вака секој ден да се јават истите пак истите, јас веќе на вас и мислам дека сериозен проблем е тоа, не знам како ќе се изведи. Моје така лаичко размислување. Како што ви кажав и на почетокот, господине, демократски начин за спречување не постои. Размислувано е. Да. Значи, тоа. Сите начини кои што вие би ги спомнале или ја што сум ги размислувал, се недемократски. Останува само на добрата волја на народот, кој што баш и не ја покажува како што вие треба. Вие неколку пати апелиравте. Затоа велам, народот кој баш и не ја покажува колку што треба. Мислам, ова е претерано. Значи, надворот секоја граница. Секој ден. Јас ве разбирам, господине, 15 години има гласови кои што ги слушам истите секој ден. Ова со Талеви беше добра работа, меѓутоа треба да се размисли во тој, во тој контекст. Истече времето, благодарам за јавувањето. Не мора мене да ми кажувате во односно тоа. Јас 15 години има луѓе што ги слушам постојано. Добар ден. Ало? Да, повелете. Добар ден, Огне, се слушаме? Да, се слушаме, повелете. Добре дојде. Добре ве најдов, повелете. Моето мислење е дека поднесување оставка е сосема личен чин. На тој што си поднесува оставка. Сега да правиме приказни околу тоа, го натера, го избрка, не знам што, факт е едно. Да се биде министер за локална самоуправа во денешно време е многу тешко. Многу тешка задача, со многу предизвици, локалните самоуправи имаат големи тешкоти, со сите кризи енергетски, сите бараат нешто. Не навлегувам во тоа, апсолутно треба да прифатиме од лични причини, си поднесува оставка. И си поднесува оставка, прифатрила. Мислам, предпоставувам дека и владата ќе ја прифати оставката. Тоа е личен чин негов. И апсолутно го почитувам и го ценам, меѓутоа факт е дека треба многу, многу работа за министерот за локална самоуправа во сегашни услови, какви што се, каква што е состојбата комплетно со сите кризи, енергетска, комплетно се. Што се однесува до реконструкција на владата, јас не можам да го коментирам тоа, бидејќи самите коалициони партнери се работи за коалициона влада, нели? Како ќе се договора, дали мислат дека некој министер не ги исполнува условите како што треба, не знам, немам информации такви, меѓутоа би сакала Ристо Пенов да биде нов министер за локална самоуправа. Пријатен ден, се најубавот и благодарам. Благодарам за почитувањето на темата, за време траењето и вам ви посакувам пријатен ден. Нека се огледаат други на вас. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Поздрав од Куманово. Поздрав за Куманово, повелете. Милевски си поднесе оставка. Што не само Милевски, што сите партии што се во Македонија, што ќе си поднесат оставка. Пошто немаат амбиции, пошто немаат визија како да се справат со се. И затоа што ќе настапат нови партии. Овие партии се излишени, изслушани
и сега се спремат нови партии. Зашто овие партии, што се сите, и македонски, и албански, нема визија. Добро, што мислите, дали ќе настане некаква реконструкција на владиниот состав? Не. Никаква реконструкција. Самите партии ќе се реконструкција. Самите ќе се уништат. Ајде, бидете поздравени, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Јас сум тој од тие што се јуваат секој ден. Mm-hmm. И да му покажам на тој што не можел да добие, да му кажам како да добие. Mm-hmm. Кој ќе заврти 300 пати, јас како што вртам, е тоа ќе добие. А со едно вртање не може да добие. Так, повелете. Значи, тоа е и во животот успех, ако си упорен. Ако крениш, ако тргнеш, ќе стигнеш. Ако стоеш место, никој ќе не стигнеш. Што се десува за Ајде. Милевски. Па, ја не знам што тој Милевски направи во државава. Што нешто е кажано дека тоа министерство излезе, го направи следното, превзема мерка таква и таква. Која е таа димензија негова? Кој е тој успех? Изда го чува како позади врата за... Колку пратеници има, 20, 30, не знам колку има, да дигнат два прста. Па губи, значи тој сосети дека е зад врата и вика пуво да си одам, него да ми збркат. Јас не можам да ги разберам и другиве министерства што се горе, како Артан Груби, министерство 1400. Што прави тој, кај ги најде да ги вработи и кој ги плаќа? И јас стално и друг пат сум кажал и сега ќе кажам. Сите трошоци, колите црвени таблици да наредат, картичките да им се земат, трошкови невидени прадени, кажа дека 30.000 марки коли шо перел. 30.000 марки 30 години нема да даде за кола да периш. Тука е проблемот. Зато треба тоа да се распадни ова влада. Скрос. И да се направи строг закон, а бе Сламка една дукра и да одговара. Добро, дали мислите дека ќе има реконструкција на владениот состав? Види, овие ќе се борат да немат. Ама овие внатре има некои крнежи што ќе тегнат да излезат, може да па... Истече времето. Следна линија, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете, добар ден. Милевски, секако требаше да си даа оставка. Затоа што не му прифатија ништо, па за една изборна единица, човекот беше во право и Павле Трајанов е во право, па сега наретија и Павле Трајанов, реконструкција. Тие една, два, тројца, повеќе нема да има, други се врзани како ланец и така да тие два, тројца, ама пак се костават нивни луѓе што ќе можат тези да ја командуват. Биде поздравени, пријатни. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Благодарам, поздрав. Видете, во врска со Милевски, ќе ви кажем на вистина, тој сакаше некои другари да ги земи во власта таму, тие не му прифатија и остана сам. Во Битола никој го неќе, затоа што за Битола ништо не направи. Ова го понесува затоа што си виде колку е способен и дека не може ништо повеќе да направи. А реконструкцијата во владата ќе има како Милевски вакти и некои оставки и така некои нови може да дојдат, исти како Милевски шосет. И тоа е вистината за него. Тој направи повеќе за Западна Македонија, каде што некои работи доби финансиски, ама ако можат некои институции да завлезат во тие одобрени решенија што ги даваше таму за некои диви работи, како локална самоуправа да малку прочепкат, ќе видите дека многу имат криминали направено во Западна Македонија, а во родниот крај ништо. И тоа е причината сега, затоа што не му прифатија тој што сакаше неколку души да ги земи во неговиот кабинет таму, другари негови, затоа што знае за каков човек се работи. Благодарам ви. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Здраво. Здраво, повелете. Повидиво, кога веќе упрашање реконструкција, а не верувам дека има реконструкција. Таа зајкова што се спомнува цело време, мислам дека е веќе спремна да улета у неговата фотеља на Милевски. Mm-hmm. Иначе,
Што се однесува до Милевски, Милевски најголема услуга на Македонија ќе направи, ако ги повлече сите негови луѓе што се во парламент. Значи, колку мина се, толку се надвор од парламент, за да не прават веќина у парламентот, за да нема влада. Оваква влада штетна, значи, по Македонија. Е, тоа ќе му биде најхеројски потек и да се испере пред своите граѓани, како што сега битолчаните го спомна. Значи, за да се испере пред граѓаните, само тоа ќе му биде нешто, барем малко од малко да се оправда. А воедно во негово време, мислам дека се деси мала една корекција на територијалната поделба, во врска со, или беше околу изборите, не знам што беше кога требаше да се добијат некои албански гласови таму некаде, дали те Маурово Ростуши или беше Неме држи за збор. Значи од него корист никаква Македонија немала, само Зијак. Бидејќи со таа корекција у негово време, сега имаме плюс уште едно изборно место кое што е сигурно гарантирано на рамковниве. А иначе би рекол и тоа дека најубаво ќе биде да се распадне оваа власт, значи да не постои, многу е штетна. Значи токава катастрофа се случи на Македонија од како дојде Заев на власт, па овој сега ја докричи Македонија, така да нереконструкции и как секакви конструкции да прават све джабе. Само знам дека со нас владеат американците и рамковни. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Министерот за локална самоуправа си заминува, но се постава прашањето и кој ќе биде нов министер. Колегата Гаврил Сирачевски баш имаше и извештај на оваа тема, чишто извештај ќе можете да го проследите повторно во дневникот во 17 часот по завршувањето на оваа емисија. Милевски влезе во владата во јуни 2019 година, а сега отстапува место за друг кадар на Либерално-демократската партија. Во секој случај, владата ги отфрла спекулациите дека се подготвува реконструкција со промена на четворица министри. Првиот вице-премиер Артан Груби во телевизиско интервју изјави дека ниту се планира, ниту се разговара за министерски или за директорски смени. И Алтернатива демонтираше дека министрите од незините редови, Адмири Малити од Информатичкото обштество и Јавна администрација, како и Беким Сали од Здравство, ќе бидат реконструирани. Во СДСМ веруваат во капацитетот на владата. За ВМРО-ДПМН било каква реконструкција не би можела да смени ништо. Ова би било прва промената на Милевски е прва промена во кабинетот на Димитар Ковачевски. Беше избран пред 8 месеци откако Зоран Заев си поднесе оставка од премиер и од председател на СДСМ. Добар ден. Добар ден. Да, па, повелете. Пошто инсистирате конкретно за темата, конкретен одговор, меѓутоа посеќе од образувањето, наравно реконструкција на влада ќе има. Зошто? Затоа што и ова влада и сите претходни влади, како што рече еден, дека овие две партии македонски до дека се тие, само така ќе преживува, со реконструкции, со одлагање, со пукање едни на други, со критика едни према други, а никакви успеси за македонските граѓани, но за македонците не се постигни за Македонија. Македонија тони, тони граѓаните од Македонија. Па ајде што се селија, меѓу тие тие се тука. Дали вие мислите дека ќе има некаква реконструкција на владиниот состав, господине, поради ова? Па, зошто е реконструкцијата? Зошто човекот понеси оставка? Значи, за да обстанат, реконструкцијата, за да обстанат, за да се влечат. Значи, ни една влада, овие две партии не се способни да ја бодат. Овие две партии се најголемите сторнички партии на Македонија, Резнебите, Рестурија. И колку да прават реконструкција сега? Тоа само за да се влече за мајување, за лажување на народ. Еме, ке веќе дојде некој подобар. Тоа е само, луѓето се свесни више, не може да трпиме вакви лаги и вакви теми, мисля, сите се свесни, зашто реконструкција, даваме образложени зашто реконструкција, затоа што така на тој начин ги лажат граѓаните, да ме по-добар човек ќе дојде. Ќе дојде на местото од ова ДУИ, некој 100%, и тоа, а иначе им честита на ДУИ, претениците и сите министри. Сваке им се, за нивните тренови, за нивните на нивната народност, насилство се направи презадоволница сите и се пала сите. И оние кои заминали во ДУИ од други националности се многу задоволни. Иначе македонските, како ја македонските игра, партии ги... Значи, вие мислите дека сега некој од ДУИ ќе дојде на местото на Милевски, а не од Либерално-демократската партија?
Па и да дојде либералната прокстрска партија, од Дуј ќе би издали, од Дуј ќе би, вам ќе би давали. Значи Дуј ќе раководи, макар тоа било и од либерално-демократската партија. Па раководи Дуј, Дуј раководи. Па да, Дуј раководи. Да, благодарам, истече времето, следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Не знам што политика му е на Кичевчанецот, од Дуј ќе дојде. Тоа место е, значи, на некој начин резервирано за либерал-демократите. Значи, тие беа во коалиција со за парламентарните избори, меѓутоа Милевски си заминува сега. Тој уште потегнал за локалните избори и одели либерал-демократската како посебна. Мислам, не сакаше да учествува заедно со коалицијата. Уште тога што ја покажа некоје незадоволство, зошто, што, како, неам појма, не знам, може нешто не беше, како да кажам, не беше доволно во дослуг со останалите членови на коалицијата. Така да, ете, уште тогаш покажа дека некој незадоволство. Меѓутоа остана до сега и сега еве, се менува. И шо е ако се менува? Не е тоа ништо, ке се мени, ке дојди друг, значи од либерал-демократите. Тој ќе дојди, а исто така, го напушти и своето место владечко во партијата и таму ќе си дојди, ќе имат конгрес, па ќе си дојди некој друг. И така, работите се менуват. Може и напоарно, може и не знаеме како ќе биде. Да се надеваме дека ќе биде напоарно, во корист на граѓаните. Иначе, не знам што велат опозицијата. Опозицијата бара само избори, ништо не бара опозицијата. Не дава никакви, како да кажам, предлози за подобро утре во државата, едноставно бара предвремени избори. Кој му е составот, што му е составот, кој е тој што ќе биде во таа влада, во таа власт, во тоа мнозинство. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Јас сум за Синарија, нели? Да, вие сте, повелете. Па добро, јас сум еден од овие будали што се бориме за спас на Македонија, ама е. Господине, дека сте будала, повелете. Не, зборам ја сам си велам дека добро. Не можеме да не се јавиме, пошто еве емисијеве како така не теглат со јаже за да се јавиме. Добро. Ама не можам во две минути да го сместам само зборување за дали ќе има реконструкција, некој збор мора и така малку од околу да се фати, ама не ни замерувајте. Јас ќе напомнам дали ќе има реконструкција. Не знам дали ќе има реконструкција, а не знам и зашто бега од ова. Пошто не сум бил со него, а иначе јас се јавувам, а не беше никој шал на тие емисии, дали на ова или на било која телевизија. Само ве молам малку подалеко од телефонот зборувајте, бидејќи многу фонија се слушате. Добро, во ред, таков ми е гласот. Јас сум селјак и таков ми е гласот. Ако, нема гајле. Да нема во Битола лагодни бугари, да нема во Берово лагодни Срби, да нема во Скупи лагодни граѓани. Никош нема сам, ама еве има и тие кажуваат дека доброто е лошо, а лошото е добро и затоа и јас така се јавувам за да го кажам моето мислење. Инаку, Милевски дали ќе бега или нема да бега, многу малку важно е. За мене е многу поважно што во Министерството за политички систем има 1600 вработени. Вчера го направија тоа Министерство, а денеска 1600 вработени. А кои земат плата? Како земат? Кои земат во Македонија? Како ја јадат Македонија? Како се уништува Македонија? Тоа не ни интересира нас. Него само поединечно така, ако има некој нов случај, ќе почнеме да ломотиме тој од таму, јас од ваму, некој од друго место, некој ја брани, некој ја напаѓа оваа власт, а не се забранење ни таа власт, ни опозицијава, пошто сите прават од лошо положа со македонците, а дозволуваат да се прават многу лоши работи на сметка во корист за немакедонците. Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Илбер Зани пишува и вели, поздрав до тебе и до гледачите. Не е точно, ако вртиш 200 до 250 пати, ке добиеш оти цела недела врте по 200-300 пати, па не успеав да ве добијам, нема да има реконструкција на владата. Поздрав и за вас.
Сашо Сапишу е вели, Милевски требаше уште многу порано да биде истеран од владата за тоа што тој е тотално неспособен човек кој се докаже дека во Битола нема никаков квалитет, а за во владата само се чекаше погоден момент за да биде тивко сменет, за тоа што гласаше против владин предлог. Замина еден бескрајно полтронски народ настроен политичар, а дали ќе има реконструкција, зависи од ДУИ, колку им треба Министерството за сообраќај, за да не касно автопатот ке Блаце. Ова е само мачење со оваа влада, до следните избори ништо друго не преостанува во Македонија, ќе има реконструкција за да има 100 дена влада нова. Поздрави за вас. Следен на линија, повелете. Добар ден, Робе. Добар ден, повелете. Па видите сега. Штом ќе снемате ингеренција од друга партија, кој сте поддржавател на голема партија, тоа значи дека веќе ги немате ингеренциите од неа и поддршката, и тоа значи дека треба едноставно си дадете оставка. Е, да видиме сега која ќе дојде Зајкова или како беше на негово место. Да видиме дали таа ќе придоби ингеренции од СДСМ. Се тие се приврзаници на СДСМ, знаете, подолг период. Добро варира во местото на СДСМ. Има доста луѓе, што беа спастрени у Либерал-демократската партија, како приврзаници на таа партија. Е, сега најверојатно ги снема ингеренциите и Милевски сака да си поднесе оставка. А не дека е неспособен, он е доволно способен. Проблемот е друг. Знаете дека треба секогаш да си ги пуштате нозите колку ви е долга чергата. Ама тој најверојатно ја прехораши чергата. Тоа е стара поука. И сега ќе си дават оставка. Не само он. Многу ќе си дават оставки. Многу ќе си дават оставки и тоа ќе биде утек. Не само со овие кризи и ред други работи. Значи, самите си ги прават кризите и у влада, и у партија, и секаде. Затоа ти сите сакат да зграбат на големо, наеднашка да се збогатат, а не може да се збогатат, затоа ти секој гледа да зграба за себе, мала бара, пуно крокодила, што викат србите. Тоа е тоа просто кажано огнен. Ако ме разбрате, разбрате. Ако не сте ме разбрале, бидите ми поздравени и се најдобро. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и јас. Дали има некој стелен на линија? Добар ден. Добар ден, огнен почит. Добар ден, повелете. Вака, Милевски си поднесе оставка од владата. Дали е поведена реконструкција? Милевски е втор човек од кога памтиме во самостална Македонија. Антонио Пешевски првиот и овој вториот. Антонио, да не споредуваме, пошто и не е за споредба. Антонио Милевски, опростете, Милевски, ќе го памтиме само по овој гест како добар. Не случајно го кажувам тоа, пошто лично од Спасо за Марлово, ние многу пати се обидовме да нешто направиме за проблемите што се случува во Марлово, само беа два пати се обидовме со писмено, два пати ни кажа дека не се компетентни за тоа. Друго и ништо друго никакво друго објаснување. А и воопшто активност немаше. Тоа и дошло. Си одеше работата, се додека веќе веројатно има некоја друга комбинација. А јас морам да кажам и од тоа од вестите на канала 24, кој што огромен почит према вас сите од тимот. Добро. Сега баш имаше каде што се најавува Скопјани не се знае со грејењето како ќе биде. Земјоделците од било кој бранши нема исплатено до исплатено. Така да нема потреба од многу филозофирање и судо веќе полека се доаѓа. И мислам дека ќе се приморани дали реконструкција и било како, мислам дека мора да многу луѓе од тука да се заминат до владата, пошто ова лежено и наше пензионерско јавување, као сме многу филозофи, кој ќе ни застуди, кога пензијата ќе почне да ни касни, тогаш и подруго ќе ги гледаме работите и нема да филозофираме наши ваши, и е сериозна. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Ало? Да, добар ден, повелете. Добар ден, Диме од Скопје. Поздрав, Диме, повелете. Вие лично и вашата телевизија, а и владата, ми нуди
свако демократско право, кое што порано не постоело, да го дадам моето мислење. Ајде. И уште на почеток ќе ви кажам, немам намера да депонирам оставка кај вас, колку пати и како се јавував, затоа што вие ми нудите тако право, нели? Благодарам за тоа. Видете сега, ова што Милевски го направи, го наводници, да речеме, имаме сомнеш, ние сме се знајковци, е тоа е демократско право. Не разбирате? Е, дали е он незадоволен или е друг незадоволен, сигурно постоел разговор. И се наоѓа решение, солуција, ова ќе биде так. Единствено што во неговата изјава, вие прочитавте на почетокот, има кажано, наводно се чувствувал изморено ли сега да не го изетоперам зборот, за таа негова воза земовом, изморено. 2,5 години работа, да не е оправдувано. Реконструкција на влада нема да има. Али ве молам, како Диме, послушайте ме, реконструкција мора да има министерката за одбрана. Ако не го земе на одговорност Ковачки, ве молам, тоа е веќе друга тема, господине Диме, ќе ве замолам да се задржите. Тука, така се прават реконструкции на влади. Ве молам, да дава изјава он за системски одбрани на Македонија, ниско и високи. Значи, вие сметате дека треба да биде заменета министерката за одбрана поради непостапување кон Ковачки. Не, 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 заменета, него такви изјави. Е, тоа се дезертерски и шпионашки изјави. Повторно ќе ви кажам, темата не е за тоа, господине Диме. Ви благодарам за јавувањето. Ви кажав еднаш, ви кажав два пати. Сосема е доволно. Следен на линија, повелете. Добре, здраво. Да, здраво, повелете. Ја ли сум? Вие сте, да. Е, браво, поздрав до тебе. Благодарам, поздрав. Па видете, ја овако го слушам, верувате, не сум ни доручкувал, не сум ни ручал, а нема ни да вечерам. Толку сум се изневирал, што овој господинат Милевски поднесе оставка. Толку сум се изневирал, тоа не можеш да вераш. Па види, ова не треба само реконструкција на влада. Ова треба реконструкција да биде на цела држава и на нас граѓаните. Значи, ова више стварно не е логично, не се поднесува ова више. Колку успеваат со нас да манипулират и да не прават будали. Ова значи треба цела реконструкција на нас, прво граѓаните и на државата да. Значи вие сметате дека нема да има реконструкција наскоро? Па нема, пошто сигурно нема да има, е вака, поеден и еден ќе се дават оставки, ќе се менуваат. Ај сега Милевски поднесе оставка, ај сега Огнен биди ти министер. И нема да има, значи треба реконструкција да се направи на државата и на нас граѓаните. Да, тоа ве слушнав и првиот пат и ви посочив дека темата е друга. Па не е тоа, значи за Милевски се одесува за реконструкција и за Милевски со поднесе оставка. Што мислите, кој друг министер би можел да си замине доколку се прави реконструкција? Па, вака, сите до еден. Толку поздрав, Огнен. Добро. Да, благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Анонимен гледач ни пишува на Фейсбук и вели Милевски си поднесе оставка од лични причини. Реконструкција мора да има. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Да, повелете. Прв пат ти се јавувам, мислам, денеска. За денеска, да. Повелете. Ама чудно, четврто вртење добив. Ја не знам што се жали тој гледач пред мен. Повелете. Да те прашам нешто, Огнен. Ајде. Еве сега, доваѓаш ти кај мене у фирма и јас ти викам, ќе работиш механичар, а ти врска немаш диплома за тоа. Ќе прифатиш функција? Не. Нема да прифатиш, сигурно. Така и нашиве министри, кога е она свечаност кај што се прогласуваат министри, сите се гордеат. Ама не се прашуваат дали се способни да одговорат на тие нивни функции. Тие се ставени тамо, та може да биде оној труд што ќе го вложи за народот добро.
а не само за нив. Еден гледаш исто, кој го поздравува, убаво кажа, за автопутот Кичев-Охрид колку време се прави. Па министерот тој што е за таа работа, за транспорт и врски, нели може да се завземе за тоа? За Милевски. Милевски ќе си оди, ќе дојде друг Милевски, не мислам буквално со презимето. Ама ако работи како Милевски или како некој пред Милевски што работел, подобро да не доваѓа. Едноставно да си ги повлече сите негови тие што се претерици и да дојде до смена на влада и едноставно да почнеме од нула. Јас ќе те поздравам и ќе ти препоручам да го научиш механичкиот занет. Договорено. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Ма ова повеќе не знам некако личи не на реконструкција, него на несогласување на околу европската агенда изгледа дел ДП, мислам. Бар мене така ми личи то сега. Секој со свое размислување. Така. А дали ќе има реконструкција, ја мислам дека ќе има, како што прочитав на социјалните, уште двајца или тројца министри рекоа дека се спремаат да дадат оставка. Па сега по ова, ако веќе почнуваат со оставка, ова сега не знаме как, да не биде реконструкција, ако ве ја ги само волно. Сега може и така да се тумачи. Зашто ова е политика. Политиката ти може да ја тумачиш на повеќе начини. Така да нешто се случува што се случува. Меѓутоа, еве, гледаме дека и Орбан сака да излезе од Европска Унија и да се приклучи на Отворен Балкан. Така да не е ова нешто само кај нас овдека. Мене повеќе ми личи дека е пошироко, малце дека и е европски, дека не е само, да кажам, локално кај нас. Така да тука ќе има, и има, сигурно дека ќе има, само мислам дека, како да кажам, другше е поставено некако, не како што треба, не знам се, како да ме повредам, не сакам никого со некои зборови, меѓутоа им ќе има големо повуци по тегни што викаат, затоа што тука, еве веќе другата госпоѓа Заевска прифаќа да биде на ЛДП, значи, начело на партијата. И сега жената со кој став и како став е, тоа само треба да чекаме да видиме. И затоа тука веќе и во другите партии изгледа дека ќе има. Ја мислам дека ќе има и нешто поголемо во владината коалиција. Бар така мислам, иначе еве и села даде. Многу, многу ќе има нешто, меѓутоа да идеме да видиме. Така. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме време режија за уште еден гледач? Ало. Добар ден, повелете. Добар ден, здраво. Да, повелете. До сите добро. Благодарам, поздрав. А види, а прво Милевски е човек кој што, прво мој критики е, не бил ми зрел за политика и зошто е отказал не е битно. А сакам да поздравам ова влада, не Милевски. Од 24-цата сите да си заминат по Арночевиде за Македонија. Тоа значи, треба не реконструкција, а ревизија на владата, сите што се грешиле потекло на имот и правење нова влада со 9 министри, а клучот да биде да има парламент со 61 на секој за секој 5 платеника, платеници се од СДС, платеници не се, и тогаш да се направи на влада да има фајде. А дали Милевски, дали Мишковски ќе дојде сега, нема фајде. Овде 8 монструми ја владеат и ја продават Македонија. Тоа значи никој не им го дал право да монструми да владеат со еден многу питом народ, многу трудолюбив народ. И затоа викам, не реконструкција, тотално менјање, али насила менјање. Ове насила дојде, насила. Пријатно искучете го гледачот. Пријатно. Нема да заговарате јавно на телевизија било какво насилие. Сме виделе многу, сум пренесувал многу што значи насилно. Заедно сме го следеле и тоа нема да ви го дозволам. Такви чамче муабети може да си правите дома. Јавно да заговарате
насилно било што, па и нека и промена на власта, значи на тоа, тоа, господине, не. Мислам, чисто само да знаете дека тоа подлежи и под закон. За седем пат. Благодарам на сите за јавувањата и за вклучувањето во текот на денешното издание. Ви посакувам пријатно попладне. Останете со телевизија 24, бидејќи следува дневникот во 17 часот. Од мене пријатно. Thank you.